Amphenol Technology Македонија во 2024 година останува една од најголемите компании во регионот и најатрактивна средина за вработување. Во своите осум бизнис единици, Amphenol Technology Македонија има околу 3000 вработени, а и во иднина вработувањата продолжуваат со несмалена динамика. На огласите за оператори во производство, но и техничари, инженери, менаџери и други високостручни кадри аплицираат млади луѓе, но и лица со долгогодишно работно искуство, како од државни институции, така и од други фирми во Кочани и поширокиот регион. Во Амфенол имаат поголеми плати, но и можност за напредување и градење успешни кариери. Најатрактивни за кандидатите кои аплицираат во работа на Амфенол се бројни поволни услови кои компанијата ги обезбедува за вработените. Најголем е интересот за приватното здравство, кое Амфенол Технолоджи Македонија го плаќа за своите вработени и што е голем бенефит, но и сигурна и редовна плата, додатоци и бонуси, ваучери за вработените и нивните деца, грижата за безбедноста на вработените и нивното здравје и одличните услови за работа. 2024 година Амфенол е започна со ново покачување на платите за своите вработени. Во континуитет се прават напори и се имаат во предвид сите промени во севкупната економска состојба во државата, за да се одговори навремено на финансиските потреби на вработените и нивните семејства. Покрај зголемувањето на платите, што континуирано се прави, продолжува и приватното здравство и другите бенефити. А Амфенол најавува отворање и на нов производствен погон во Кочани. Имено во март ќе почне со работа и деветата по ред бизнис единица на Амфенол Технолоджи Македонија. Во новиот погон ќе се произведуваат кабли за медицинска опрема, со што Амфенол, освен во автомобилската индустрија, телекомуникациските и електросистеми, влегува и во нова област и го потврдува својот диверзитет и разноликост во дејноста, што е една од најголемите предности на компанијата. Имајќи го предвид досегашниот брз раст на Амфенол Технолоджи Македонија, од оваа компанија во иднина може да се очекуваат само добри вести, нови работни места и проекти кои се од значење за целиот регион.